Берат комуњари рој. Дум, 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 дум. Којот, којот, својот сој. Та, на, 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 да го протнат спинот свој. Та, на, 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 на Перонаков без број. Yeah. Скокај, Викторче! Служби служим, партии дужим. Hey, Lays, do you have some coke, man? Абе, нешто чудно ми мириса тука. На шо мириса? На смоки мириса. На шо сакаш да мириса у телевизија, бе? А? Во CNN на шо мириса? Е, па шоуто може да почне. Може, Викторче! Леле. Леле, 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 леле. Леле, леле. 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 Леле, леле. Леле. Добар ден, финансиска полиција. Притисок! Притисок врз еднаки! Премиеру, премиеру, крени слушалка! Премиеру, диктатору фашистички, крени слушалка! Ме тепат! Полицајците ме тепат! Ме, човече, ме бесат, бе! Сака да ме обесат, бе, човек! Леле, сака да ни ја укинат емисијата! Помош! Оставете ме да глумам! Сакам да глумам! Помош! Мамо, мамо, сакам смоки, сакам моки, сакам. Сакам трипс, сакам, мамо, сакам ме моки. Децата се ангели. Со нашите смоки. Тие навистина стануваат ангели. Крипс Трипс. Денеска, нашиот премиер ќе се обиде да пристапи кон ложата на диктатори. Дали диктаторите мајстори ќе го прифатат, ќе видиме од следниот прилог. Марш, будало! Мојот спасител! За вашата телевизија од Хедистан, Ива. Почитувани диктатори, јас многу се ложам да влезам во вашата ложа. Спремен сум да диктирам со Хедистан. Вчера на моите министри им диктирав 4 сати само бројки, цртички, запирки, равенки, алгоритми, фрактали. Ништо не ме разбра, ама мора да си зацртаат сѐ што сум диктирал. Не ме бира за диктатор. Cojones, puta madre, it is not enough. Ha, how many television you have in Hindustan, na? 300, брат, 300. Не е многу диктаторски? И така ми се смеа, ми свирка, беа со мене сатирични, иронични, алегорични. А толку сакам да станам диктатор. Има нешто ново во државава хедистанска? Ги затворивме еднооки заради затајување иронија во сарказмот. Добро, тоа е диктаторски. И испративме стриптизети, преправени во инспектори, за да му честитаме роден ден на газдата Срамковски во Хедиленд. Леле, колку ќе се израдува од сапрајзот. Каде? Да го видиме газдата. Имаме изненадување за него. Мислам дека ова е нов производ, нов производ, газда, ќе стане бум. Да видам, манифестирај! Видете, смислив хибрид, газда. Ја земаме лошката снаа, ја мацаме во бабината супа и после ја ставаме во врела вода и добиваме чај Вели ти. Вели ти? Мене повеќе ми се свиѓа вели ја. Ама, газда, газда, ти како чај вели ти. Ај, пробај. Одлично. Еј, газда, иде финансиска полиција. 924 метри до тука, им требаат 4 минути, 77 секунди и 52 стотинки да стигнат. Ацо! Тука сум, газда. Абракабранов, види се на што личиш. Ке ти ги откорнам дреквин навиките. Иде финансиска полиција. Одма да сте кренале паника. Е, у, е, у, е, у. Прва, единствена и последна лекција по новинарство. Правиме театар, креваме паника, ја игнорираме другата страна, ја извртуваме вистината. Часот заврши. Сакате да кажете дека ќе лажеме? Како се викаш ти? Јас сум најглупиот новинар. Ајде, мрш, мрш, кај застана? А, да. Ја извртуваме вистината, часот заврши. Што имаме втор час? Само напаѓање и само повредување. Good morning, students. What have we learned yesterday? Self-defense against fruit. Fruit? Fruit? Fruit is bullshit. Now we're going to learn self-defense against truth. Somebody please rape my wife immediately. Somebody rape me now. Wait, wait. Пријавивте силување? Now! You! Yes, you, you again! Абе, сакам да работам! Пушти ме да си ја вршам работата, сакам да работам! Јас сум новинарка! Абе, пушти ме да си ја вршам работата! Пушти ме! Ајде сите колеги! Слобода! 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 Помош, колеги! Officers down! Officers down! Абе, сакам да работам! Абе, пушти ме да си ја вршам работата! Ајде, влезете тука. Газдата ве чека со сите документи што треба да ги проверите. Шит, овие ќе не продадат како бело робје. Маче, го гледав Крши грб планина. Топ цуци, топ цуци, ја го гледав Milk. Срцка, да влагам ја у студио, само маче поцврсто, поцврсто, постврднато, појако. Премиеру, претседателе, ова е демократија. Јавете ми се, бе! Јави се Грујо, фашисту, јави се Хорхе, професору диктаторски. Овде очигледно се спрема спин смислен од службите, нели? Удбашко сценарио е, така? Кој си ти? Јас сум најглупиот новинар. Шо ме откопчуваш, ма? Ама не се опирај. Не се опирај! Јави се, Иво! Јави се, бре! Јави се! Грујо! Дигни слушалка! Нека ми се јави некој! Хорхе! Трајко, Бан Ки Мун! Јави се, Перца, јави се! Прати ме, прати ме, Перца, Перца, прати ме! Дали е ова диктатура? Ова е диктатура, а ова е мојата сабија со која ќе му ја сечеме главата на Грујо. Еве вака. Абе, куце ба, камерманот, бе, глуп! Дајте ново дете, еј, дајте ново дете, бе! До кога ќе трае оваа ненародна власт? Се додека не излеземе на улица и најнедемократски не ги обесиме ВМРОвците за бандери. Е, вака. Не, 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 не! Ај, не ми го беси камерманот, бе, цреп! Ај, дајте друг, еј, дајте друг камерман! Немаме друг. Абе, најди било кој, вика го Нехру, најди било кој, еј! Дрик, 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 да ни се јави, да ни се јави. Еј, слеп, влагај у студио, бе. Ни треба камерман, ајде, влагај. Ајде, не кења, влагај у студио, фаќа тоа камерата. Брат Љубе ќе ја спаси Македонија од диктатурата. Брат Љубе ќе ве спаси сите. И вас, браќа Роми, ќе ве спасам од Грујо Саркози. Олелеле! Пст, глуп, не гледаш дека кравам струја? А убаво ми боре како мал. Не пике пст ти у нос, не пике пст ти у штекер, не кради струја. Не шани ко шо треба, бе, разрок! Shit. Bloody fine French poodle. Диктатура, е! Не е ова диктатура! Слушај, ова диктатура уствари мора да се екзотира. Мора да се сотре. Тоа е врештината врвска. Да се напика се тоа по гъсти комори. Да се скалпира. Е, вака! Пушти ме да си ја вршам работата, сакам да работам! Јас сум новинарка! Абе, пушти ме да си ја вршиме работата! Унипрогон Blues. This is breaking news. Демак свири тежок џез, Ал Капоне го згази днес. Трансфери и шлепери возат низ светов мој, новинари и пилери од перонаков без број. Е, уште и ја да се испалам. Ели зашо па да искочам глуп као моиве? Ја, дојде, праша, што случува тука сега? Е, ти ми требаш. Ти не глуп, не. Ти European Union, финансиска полиција, закон у Europe. Ти не глуп. А кој мене спаси? Од Европа, цигане мој, цигане мој, губи се ти. Кај сме ние? Добар ден, финансиска полиција. Притисок! Ме тепат! Премиерот диктатор фашистички! Притисок врз еднаки! Ме, човече, ме бесат, бе! Полицајците ме тепат! Остајте ме да си голам, бе! Сакам да си голам! Тишина! Повелете, девојки. Се реши.